Состојбата со бегалците не се подобрува ниту во Македонија, ниту во светот. Иако во земјава има само околу 130 бегалци, ширум светот не е така. Само од сирискиот град Алепо се евакуирани повеќе од 50.000 луѓе и тие се сместени во кампови на границата со Турција, но и внатре во земјата. И бидејќи Македонија многупати досега е покажала својата хуманост кон жртвите од неколкуте кризи и војни во регионот, време е таа хуманост да се искаже уште еднаш, сметаат од првата детска амбасада Меѓеше и невладината Легис. Во неделата на солидарност со децата бегалци да лепо побараа граѓаните електронски или на жиро сметка да донираат финансиски средства. Помошта која што ќе ја собереме, значи новчана помош, ќе биде пратена преку Турција директно до во тие кампови каде што се наоѓаат овие евакуирани жители на Алепо. Дали ќе биде тоа во пакетчиња за деца или пак има таму еден многу добар начин, тоа е да пратиме брашно и бесплатно да се дели леп кој што се прави во фурните близу до границата. Во исто време повикаа да се подигне свеста за состојбата во која се наоѓаат децата бегалци. Освен што се далеко од своите домови, тие изгубиле по неколку години од своето образование, кое потоа тешко ќе го надополнат. Од Меѓеше ги повикаа училиштата да посветат барем еден час на кој учениците од Македонија ќе слушнат за патештествието на нивните врсници од Сирија. Да се разговара за состојбата со децата бегалци, за нивните потреби, многу малку се говори за нивните потреби. И граѓаните во Република Македонија и Македонија да бидат свесни за состојбата во кој се наоѓаат децата во Сирија и во сите краишта каде што на вистина најголеми жртви од безумието од војната се децата. Во војната во Сирија која трае повеќе од 6 години загинаа над 300.000 луѓе. Голем дел од нив беа деца.